Каков партнер и одговара на Водолијата? Водолија, визионерот и бунтовникот на зодијакот. Ако сте Водолија, знаете дека вашата љубов е уникатна, слободоумна и полна со изненадувања. Вие не барате само обична врска. Барате партнер кој ќе ве инспирира, ќе ве следи во вашите неконвенционални идеи и ќе го разбере вашиот независен дух. Во ова видео ќе откриеме што е она што ве прави среќни во љубовта, каква врска ве исполнува и кој е партнерот што ќе ја заслужи вашата оригинална природа. Карактеристиките на Водолијата во љубовта. Ти си воздушен знак кој ја внесува својата иновативност и слободоумност во љубовта. Ти не ги следиш традиционалните правила за љубов. За тебе врската мора да биде уникатна и необична. Иако сакаш љубов, твојата слобода и личниот простор секогаш ќе бидат приоритет. И за тебе љубовта започнува со пријателство. Партнерот мора да биде твој сојузник и ментален партнер. Ти имаш големо срце и често ја внесуваш својата страст за подобар свет и во врската. Какви партнери најмногу одговараат на Водолијата? За да бидеш среќна или среќен во љубовта, ти треба партнер кој ја почитува твојата слобода. Партнер кој е интелектуално силен и има отворен ум и ја споделува твојата љубов за авантура. Не можеш да бидеш среќен или среќна со партнер кој е премногу посесивен или ограничувачки. Ти треба некој кој што ќе може да поразговара со тебе за идеи, планови и иновации. И партнерот мора да биде подготвен да го прифати твојот неконвенционален начин на размислување. А идеалниот партнер ќе биде некој кој што ќе сака да експериментира, да патува и да открива нови нешта со тебе. Идеалната врска за Водолијата е врската која што треба да биде интелектуално стимулирачка, емоционално слободна и полна со нови искуства. Врска со пријателство. Ти не можеш да сакаш без да имаш длабока ментална врска со партнерот. Сакаш слободна врска. Односно, идеалната врска за тебе е она каде што двајцата партнери си даваат простор за личен раст. Да имате заедничка визија. Водолијата сака партнер со кој може да дели идеали и да работи на заеднички цели. И постојано нови искуства. Односно, монотонијата е твојот најголем непријател. Врската треба да биде свежа и полна со авантури. А кои хороскопски знаци најдобро се вклопуваат со Водолија? Близнаци. Близнаците ја делат твојата љубопитност и љубов за разговори. Заедно можете да создадете врска полна со интелектуална стимулација. Вага. Вагата ја цени твојата уникатност и ја споделува твојата љубов за убавина и баланс. Стрелец. Стрелецот ја дели твојата љубов за авантури и слобода. Заедно можете да истражувате нови идеи и места. И Овен. Овенот ја споделува твојата енергија и ентузијазам за животот. Врската со Овен може да биде полна со страст и авантури. Совети за Водолијата во љубовта. Покажи повеќе емоции. Иако си многу решител, рационална или рационален, партнерот понекогаш ќе сака да ги види твоите чувства. Одржи баланс. Твојот независен дух е важен, но внимавај да не го игнорираш партнерот. Биди трпелив или трпелива. Твојата желба за промени и авантури може да биде напорна за некои партнери. Научи кога да забавиш. И фокусирај се на компромис. Иако си индивидуалец, љубовта бара и заеднички одлуки и компромиси. Твојата љубов е уникатна, слободоумна и инспиративна. Ти си партнер кој носи свежина и оригиналност во секоја врска. А твојот идеален партнер ќе биде оној што ќе ја почитува твојата слобода и ќе ја дели твојата љубов за животот. Но запомни, љубовта не значи губење на твојата индивидуалност, напротив. Таа треба да биде патување каде што и двајцата растете и се инспирирате еден со друг. Ви благодарам и поздрав до наредно слушање.